за Smart for You 2, како и за многу точки тука. Јас сум ја кажал малата конструктивност и довлез во многу наврати, и сега ќе ви кажам. Да, лично јас, како Илиевски Методија, сметам дека таа одлука треба да биде изгласана. Меѓутоа, нема да изгласам. Се до моментот, дур не се одзвие градоначалникот на поканата од јавно обвинителство, тоа е првата работа за Smart for You 2. Сега за завршната сметка. Викаш ти 95% реализација. Една недела да те гледам по телевизија, ми се досади да те гледам. Зборваш, рилсот плаќаш не знам по колку пари, дека треба се распушти советот. Да те прашам, сакаш да му отурниш толчето на Тони? Која ти е намерата? А ако гласаш против него, значи гласаш против неговиот легитимитет. Таја е реалноста. Вика сега овде, договори се самиот, запиши, кога ќе станеш да ме договориш точно. 95% имаш, има реализација, ќе гласаш или нема да гласаш, да ми одговориш. Со која фракција си? На Советот, на Обштинската или со на Тони? Си против Тони или си за партијата? Логички ова што го зборам јас. А одговорот ќе го добијам од тебе. Оти ти го збораш, што? Една недела овде. И по телевизија. И да потврдам. Ако вие не изгласате заедно завршната сметка на вашиот градоначалник, утре тој нека си поднеси оставка. Оти, ако не поднеси оставка, тогаш тој, а не Советот, го губи целосниот легитимитет да биде градоначалник на Општина Битола.